Имаше еден стар виц кој бевме копилјаци. Вака идеше. Абе, зашо ти викаат конј? Од кај да знам? До ден денес ми е смешен. О, мајко мила. Тие беа едни од 2-3 вица, многу кратки, многу сладки, многу ефектни. Исто имаше еден виц, викаше, абе, вака идеше, I'm gay. Сергеј. Тие се тие урбани вицови на времето, колко пилјаци што ги кажувевме. Али да се вратиме на ова со коњот. Зашто ти викаат коњ? Од кај да знам? Епа, ова Марта, европска комесарка, не нарече коњи. Али не шталски коњи. Тоа е комплимент. Можеше и шталски коњи да не нарече. Она не нарече тројански коњи. Што е болje него шталски коњ. Уствари сега не знаеш дали е болje, пошто овој тројанскиов коњ бил дрвен, а овој шталскиов коњ сепак е живо суштество. Јаде сено, зопца, такви работи. Коњи не нарече. Ај прво идентитетот пред година дена што ни го спореди со пиперки, бабури, крастајци криви и патлиџани, сега со коњ, демек ние сме тројанскиот коњ. Демек Европската унија требала 16 да ги отвори, кога ќе врши прием на нови членки, да не влезе случајно некој тројански коњ. Меѓу другите, тоест не меѓу другите, нема кој мислеше на нас. Демек земји кои што се противат против вредностите на Европската унија, нивните правила на игра се рачунаат, се сметаат за тројански коњи. Ако сме кај тројанските коњи, за жал, кутрите недугави не се ни свесни дека поголем тројански коњ од Бугарија, што го имаат во своји редови, во своето братство, не постои. Истите тие, замислете, во духот на цинизмот на западната цивилизација, во духот на целиот тој цинизам на превртени на глава декларативни вредности што им стојат на хартија, зашто се залагат и оно што реално го прават, се две суштински диаметрално спротивни работи. Оти хартијата све трпи, на хартија они имаат супер вредности, само што нивните членки на дела во пракса ги превртуваат на глава тие вредности и прават се спротивно од тоа. И како една од манифестацијата на тоа нивно делување е обично цинизмот. Например, не е тоа само со Бугарија случајот. Например, целата западна цивилизација од многу одамна, тоа дојде од Америка како најпрагматична земја. Ја почнав овој што сака мермерна статуа со златен пенис и златна круна. Ја почнав као него, мајко мила, готов сум. Сум наево. Него што сега да кажам? Например, која напаѓаше САД тогаш на СР Југославија, 99 година, која беше тоа, кампањата за напад на Југославија, на суверена држава, без одобрување на Советот на безбедност на Обединетите нации, ја нарече милосрдниот ангел. Замислете. Испотепа 2000 луѓе таму. Изруши што изруши. После таа акција ги протера, фактички, тоа беше почетокот на протерувањето на што останаа србите во Северно Косово. Таква беше така се викаше милосрдниот ангел акцијава, кај што гинеа деца, болници беа погодени, возови со патници, овие патнички возови и така натаму и така натаму. Не се после следеат други војни, да не ги кажам сите, не го врска со цинизмот. Така, например, Бугарија денојве прослави, не знам, годишнина од тоа што ги спасила евреите од логорите на смртта. Ама евреите у Бугарија ги спасила. Ги спасила? Да. Затоа евреите во Македонија ги
качи на транспорт и ги транспортираше до Треблинка. Ги собра прво во монополот, навоз за Треблинка, у гасни комори. Но, тој цинизам е таков, тие дел, пошто се многу вака топло приврзани на историјата, на историските факти, и од што се толку топло приврзани кон историските факти, то таа топлина дремка ги фаќа, па заспиваат на одредени факти што постојат, не ќе да ги видат, ги преспиваат. А овие што им одговараат другиве, тие знаат, тие ги гледаат, тие ги тртат, се китат со нив и така натаму и така натаму. Тоа е тој цинизам. Како што беше цинизам на Марта, еврокомесарката, кога рече дека ние си имаме македонците, кои ви го зима идентитетот, пиперки, бабури, патлиџани. Тоа е тој цинизам. Во тој цинизам е семето, семката на нивната пропаст. Држава, овај супер држава во случајот Европска унија, која што го користи тој цинизам како шлагот, како јаготката на шлагот горе на тортата, во содејство со извртување на сите вредности за кои декларативно ги застапува на хартија, немам дилеми, ќе донесе до нивната пропаст. Тие ќе имплодираат од внатре. И можеби најмудро е ако и ние така се однесуваме цинично, декларативно. Абе, ние сме за ЕУ, како не? Ао, за ЕУ душата ја даваме. Оствари да си го бараме чарето како да си обстоиме во светот, што полеко самнува пред нас. А у тој свет, Бога ми, нема да биде тој свет пријатно место за живење. И така, додека го јадеме стапо, благодарение на нашите најголеми стратешки партнери, и додека Дончо Портокаловиот ќе се богати, ние, нивните стратешки партнери, ќе го јадеме стапо, ќе плаќаме можеби за некој месец 1 леп, 2 евра, ќе плаќаме дупло повисока струја, сите други прехранбени продукти, све живо, ќе се покачи заради нивната пореметена авантура да нападнат една суверена и моćна држава како што Иран. Вчера во само вистина, за жал, многу кратко на крај зборував за оно што се случува моментално таму, во Персискиот залив. Но веќе на сите ни е јасно дека она што еден циник од типот на Дончо Портокаловиот, една поранешна звезда на разни реални шоуа за бизнис, за такви работи, сите ние ќе го плаќаме неговиот авантуризам, неговиот став во животот и бизнисот. Лако ćemo, ако покажам доволно самоувереност и ако сум убеден дека водењето војна со една држава како Иран е исто како да изградиш една зграда во центарот на Менхетан или да направиш едно казино како што беше Тач Махал, која он го направи, така натаму и така натаму. Негов стил е да меша баби и жаби, а светот да ги плаќа неговите фантазии, погрешни проценки, се поради арогантност и убеденоста дека јас сум првиот човек на најмоćната земја на светот, и ја ќе си правам се што ќе ми прдне на паметот. Не е само Персискиот залив во прашање е доведена цела Јужна Америка. Она што се наоѓа, јас мислам, на неговата агенда и на неговата администрација, е буквално и цела Јужна Америка. Барем по она што го почна во Венецуела,
само со цел да ја отсече Кина од влијание на тој свет. Мислам дека ќе се прошири наскоро и во други држави. Еквадор е веќе на удар, Боливија, Коста Рика, Куба со декади е на удар. Имаат свој човек во Аргентина, многу моќен, и целта им мислам дури Бразил. Значи, она што се случуваше во Венецуела, сметајте го како еден вид на light petting, лесен петинг, лесна предигра. Она што се случува сега во Персискиот залив, веќе сметајте го за почеток на сексуалното, тоест малце со сексуално ние споредби правам, почеток на коитусот или на сексуалното општење. И она што е следно во агендата е буквално се запали или Јужна Америка после Персискиот залив. Сметате дека тоа регионалната војна во Персиски залив ќе прерасне во светска. Во тој случај не треба никој да има надежи дека таа светска војна нема да биде нуклеарна. Таа ќе биде сигурно нуклеарна војна. Го кажав тоа и пред, не знам кога беше, пошто објавам често вакви работи. Најголемата опасност доаѓа сега од Израел, затоа што Израел поседува нуклеарно оружје, поседува екстремно десна, фанатизирана ционистичка влада, која што е позната по немање на никаква чувство за милост кон нивните непријатели, кои што знае да биде страшно крволочна кон своите непријатели, без скрупули, и кој што најверојатно, ако продолжи ова девастирање на Израел од страна на иранските ракети, дека прашање на многу краток временски период е кога ќе посегнат по употреба на нуклеарна бомба за да го сопрат уништувањето на Израел. Вчера делумно во емисија кажав, направија многу погрешна процена. Јас го разбирам едниот председател на Израел, овој Нетањаху, што е тамо председател. Го разбирам зашто му беше важно да има Америка да ја придобие за сојузник. И јасно ми е зашто веројатно му даваше погрешни информации на Доне Портокаловио, дека тоа ќе го решат за недела дена или за 3 дена, но не ми е јасно како тоа луѓето околу Портокаловиот, ниеден од нив, а знаеме тоа се многу учени луѓе, династии, присутни во политика од прадедо, дедо, татко, итн., за да се стигне до денешната генерација на тие помладите политичари кои што се негови советници, учени луѓе, школувани, ција, мија на јаки универзитети, престижни студенти. Навистина не ми е јасно како ниту еден од нив, ниту еден од разните разузнавачи кои што престојувале во Иран, ја знаат културата иранска, иранскиот народ го познаваат, ги знаат состојбите тамо. Како и зошто ниту еден од нив не му укажа дека војната против Иран не може да ја добие. Таква погрешна процена, да кажеш дека е намерна ради нешто друго, ете да кажеме ради некои економски интереси, нели е премногу за неверување, затоа што не може нечија алчност, уствари може кога алчност во прашање нечија својата алчност да ја стави пред безбедноста и на целиот свет и на целата човечка цивилизација. Ако е тоа упрашање, од друга страна па да ти се плукнам на светот, што алчноста, пример, на еден човек би довела до таков нуклеарен Армагедон, кај што ќе страда целата цивилизација и буквално светот ќе се врати
малте не во камено време. Вчера кажав, тоа никако да го довршам мислата, значи, Мореузот Хормуз е целосно затворен, или Хормуз, како сакате. Ако некој мисли дека е затворен баш за сите, да знаете дека тоа не е така. Најголемите стратешки партнери на Иран, пред се тука мислам на Кина, Индија, добиваат пропуск за нивните танкери. Значи не е дека сите, а сите останати буквално се банирани, има забрането преминувањето низ тој теснец или премин. Од друга страна, како се вика Ел Матипли се викаше овој на Црвено мореше прелазот, преминот, не е под контрола како што е овој Хормуз, но постои голема опасност дека тука јеменските хути исто така ќе го доведат во опасност преминувањето на танкерите од Црвеното море надоле према Индискиот океан. Уште тој, ако го стават под контрола јеменските хути, а знаеме кои се тие, дека се прокси на Иран, Европа ќе доживее целосен крах. Америка ќе ги трие рацете, веројатно, од аспект на финанси, затоа што ќе продава нафта, поимањам, у амбалажа на овие и газ у амбалажа на европјаниве. Путин исто така ќе трие раце. Некој ќе каже има договор меѓу нив, Аљаска договорот итана. Ја мислам дека ниту еден договор меѓу две суперсили не може да биде толку контролабилен за да гарантира дека нема да дојде до светско срање во наредните неколку месеци. Мислам на Трета светска војна. Затоа што многу војни, уствари сите војни тргнале од некоја прераспределба на моќта во светот, влијанијата, итана, колонијалните империи, и така натаму, но станале светски затоа што во еден момент се истргнале од контрола. Затоа што човекот не е семоќен, сите го знаеме тоа. Затоа што човекот има своји фабрички грешки, на човекот не е семоќен, не може секогаш и во секоја згода да рече сега е доста, сега тука повлекувам рачна, сега тука застануваме, не. Кој ќе тргне топката да се тркала или лавината, кој ќе тргне од планината надоле, повеќе ништо не може да ја сопре, затоа што сепак светот е хетероген и во него постојат закони кои што човечкото рацио, човечкото знаење поникогаш не може да ги објасни. Се необјасними од некоја рационална позиција. Мислеа дека ќе го решат проблемот со Иран, дека Иран ќе го фрлат на колена за 3 дана, па Дончо Портокаловиот ја прошири рамката на 7 дена, па на 2 недели, па на 1 месец и сега веќе зборува ќе се тепаме онолку колку што ќе биде потребно додека не ги победиме. А у следната реченица вика Иран е на колена. Готово, вика, нема више што да рушам таму. Па нема ништо не остана. Ни ракети останаа, ни ракетни системи. Ништо нема таму. Пусти. Само лебарки, скорпии шетаат. Нема никој, ништо. Што да гаѓам? Не остана ништо за гаѓање. И следната секунда
гроздови од ракети на амерички бази у регионот, у Персијски залив. Тел Авив партал го нема, Израел гори цел, партал го нема. Ни тоа Давидовата прачка, ни стрелата, ни овој железната купола, ништо не помага. Што на нормален, рационален човек, кој што знае да направи разлика помеѓу сериозна изјава и едно однесување на кловн, јасно му е дека оваа војна ќе трае многу подолго, отколку што било кој од западниот свет сметаше, затоа што беше повлечен од тамошната пропаганда и лажните информации да верува дека Иран ќе падне на колена за 3 дена. Сметаа дека ќе го убијат ајатолахот и дека тогаш ќе предизвикаат бунтови во Иран, затоа што Иран по структура на население е многу хетерогена заедница, таму имате многу етноси, многу племиња, многу ова, многу она. Некој со некој не се сакаат, но превиду една многу битна работа. Ако ти го мразиш брат ти, затоа што ти ја земал нивата, а ја утре ви влезам на двајцата и почнам да ве тепам со бейсбол палка и да верувам дека тоа што двајцата ве тепам ќе допринесе, ќе придонесе вие уште поише да се закарате, тоа е многу нелогично. Логиката е дека браќава ќе се спојат и ќе тргнат двајца на мене. Па после може пак ќе си вадат очи внатре. Тоа го превидува една работа за менталитетот не само на иранскиот народ, било кој друг народ. Србија кога ја бомбардира и опозиција и позиција у тие месеци додека ја бомбардира 2,5 месеци се сплотија. Никој против никој више не збореше, беа едно. Непријателот им беше еден, НАТО и ослободителната така наречена војска на Косово. Немаа други непријатели у тоа време. Што е така логиката, така е нормално, така е природно. Кога еден народ е нападнат од надвор, природно име на луѓето да се сплотат, не да се раздвојат. Како и таа процена му ја дадоа погрешна. Мислам, тоа е сулуда. Ја од аспект на никаков ни политички аналитичар сум, ни ова, ни тоа е проста логика на нештата. Како можеш тоа да не го увидиш, да не го сватиш прво као поединец? Дека обратна е логиката. Тоа е една работа, втора работа. Не е еден ајатолах. Во резерва имаа уште двајца. Тоа не го знаја. Како може да не го знаат од сија овие? Ама такви информации ти да му даеш на својот председател да тргне една таква самоубиствена авантура. Не само за ајатолах, за секоја најбитна позиција во државата и во војската имаа по 3 заменици. Зошто? Затоа што очекуваа дека ќе тргнат на сечење на главите на така наречениот режим. И они веќе имаа спремни заменици, дури порадикални од тие што беа актуелни у моментот. И добија начело на државата сега ајатолах, син на претходниот ајатолах на кој што го му е исекоа главата. И што добија? Порадикална ситуација. И добија сурова одмазда од страна на Иран, која што се засилува од ден на ден. Не знам дали ги пратите вестите. И можеби тоа што ќе плаќаме дупло поскапа цена на лебот, на млекото, на маслото, на нафтените деривати, на ова, на она, е најмалото зло што ќе нас најде у наредниве месеци или година дена. Тоа можеби ќе биде најмалото зло.
На сите ме јасно дека работите избегаа од контрола. Нема више тука приказна за види јас сега нафтата, ја овдека овие намерно ќе затворат преминов Хормуз, јас тука овие Европа нема нафта, ја ќе им шиткам газ, но ја ќе им шиткам газ, Кина ќе ја тргнеме од тука, Кина нема да добија нафта од Иран. И сега шо добија они како услов? Како услов од Иран, за да седне на преговарачка маса, добија шо? Добија нешто шо ни у најстрашен кошмар нема да го прифатат ни Доне, ни Биби. Знаете шо побара Иран од нив? Што се вика на нашки, на скопски, на нотар изјава, дека никогаш повеќе у иднина нема да се обида да го нападнат, да го агресираат Иран. Прва точка. Дека со тоа треба да завршат. За сва времена. Втора точка. Америка треба да ги напушти земјите од Персискиот залив. Да ги затвори базите. Втора точка. Трета точка. Да му се дозволи на Иран на рад да се развива нуклеарната програма. Иран поставува сега услови за да седне на преговарачка маса. Знаете тоа што значи? Дека он поставува услови од позиција на оној што ја добива војната. И се овие глумат лудило. Готови се, готови, овие вамо, тамо. Нема више овие што да гаѓа у Иран. Шо ќе гаѓа? Ништо не остана у Иран. Камен на камен не остана. Овие ги толчат секоја вечер. Рагао. Дека ништо не остана кај нив. Не знам, и тоа го кажав и на еден вакво видео браќање вчера у само вистина го кажав, пак ја го кажам. Каков треба да си идиот, да се дрзнеш, да нападнеш народ, цивилизација, која постои појма нема. Од 3500 година пред наша ера. У ваква или онаква форма. Да нападнеш таков народ, таква цивилизација, народ пред се, кој го измислил шахот како игра. И ти, со својата кловновска логика, бизнис-ориентид логика, насочена само кон добивка, кон материјално конова, ќе успееш да покориш народ со помош на воена сила, народ кој што обстоел од 3500 година пред наша ера, кој што бил мега империја. Додека овој Македонесов не се појавил име во мамата. Кажи наш Аце со фалангата. Ама не битно. Биле империја. Што е битно? Некад ќе победиш, ќе изгубиш, ама останале. На некој начин империја и ден денес. Ето што е Толахот, у превод, тамо има овој моќ, ингеренција на цар, на император. И владењето на иранскиот, врз иранскиот народ, со иранскиот народ е на принцип на царистичко владење. Значи, тамо нема ти ја ми прднало сега, плукам по влада, плукам по ој, плукам по оној, и едни ми викаат на Фейсбук браво, други ми викаат да тиева мајка, нема бе тамо. Доаја те собира Савак, тоа тајната полиција или како им се вика тамо и те стрелаат одма, или не те ни собираат, тука на лице место те стрелаат. Нема тамо прајање паметен, демократија сега, Фейсбук, нема. Во Русија истото, Путин, истиот принцип, само малце полабав од Иран. Но, логиката е дека тие големи царства, кои што обстоеле толку векови, ја научиле лекцијата. Со толкав народ, на толкава територија, не можеш да владееш со алатки на демократија.
нема шанси, ќе ти ќе распаднеш империјата, државата за многу брзо време. Одма ќе ти влезат овие грингоси, мингоси, бизнисмени, разни вамо тамо корпорации, ќе ти ебат мајката, невладини ти ебат мајката. Ме разбирате? Тоа само може да се играат такви играчки у мали држави, слаби држави. Па ќе му внесе невладина по на раздор ќе му направи, а друга невладина ќе му промовира не знам какви права, ваки права, трета невладина ова, четврт некој економски форум ќе му пушти внатре да се формира, да му ебе економијата, да си ја направи под терк на големата суперсила под чие влијание овој, кажи го, сат, овој држава што е сателит или сатрапски држави. Такви Александар Македонски правил. Сатрапски држави. Му фали малце армија, изгубил негде, елате вие мамо, дојте. За неве мам, елате малце да гинете со нас, тамо да се борите у први редови против персијанци. Ете, тоа ви е генерално. Така што пак ни криви ни должни ради нечии болни, патолошки, нарцисоидни ега, ќе страдаат малите народи, кои што се под нивно влијание или под нивна сфера на интерес. И целава работа е како да изнедеш начин да го амортизираш, да ја амортизираш таа штета колку што можеш. Затоа пред голем предизвик е нашата влада, пред страшно голем предизвик. Може најголемото обстојувањето до сега, како ќе се справи со светот што осамнува пред нашите очи и со последиците што би можеле да дојдат од тоа, мора да ги отворат перцепциите, вратата на перцепции нашата влада за било какво сценарио, да подготват каков таков одговор, па дури и за сценарио нуклеарна војна. Вчера разбрав, не знам дали е точно, и сирени за узбуна 2-3 дали работели у цело Скопје. Не знам како стојат состојбите со засолништата при воздушни ракетни напади и така натаму и така напад, веројатно се во очајна состојба. Колку водиме сметка за тоа сценарио, може би треба да се формира кризен штаб во нашата влада или председателката на Република Македонија да формира таков кризен штаб кај што ќе се разгледаат сите овие работи, кај што ќе се пратат инспекции, да се проверат тие засолништа, да се, ако има потреба некаде да се доградат, досредат, да се обезбеди одредени резерви за било што, од храна, од вода, од лекови, не знам. Не сме Македонија, Скопје, да дочека едно такво сценарио тотално неспремно, особено ако се земе предвид дека сме членка на НАТО, а во моментот Иран фактички е во војна и со неколку членки на НАТО сојузот. Ете тоа сакав да кажам само. А што се однесува до Европската Унија, убаво што не се залетуваме како држава, нашиве сватија некои работи, сватија дека треба да ја стават малку ногата на кочница, декларативно можеме да се поставиме како сакаме, баш ме заболе. Можеме да кажеме, да бе, абе, ЕУ вака у вени ни тече ЕУ, само на ЕУ мислиме. А од друга страна, како секоја суверена држава, колку што можеме под радарот да си бараме одредено чаре и да напишеме одредени сценарија како да се справиме со евентуалните несреќи што можат да го задесат светот, а со тоа и ние да станеме дел од тие последици. Ете тоа може долго зборев, еве му матер. Немојте да ме викате конј.